знаеме сите што сме овдека присутни дека нашата зададена задача која што ја поставивме за прочистување избирачкиот список не е завршена во целост. Апропо на тоа, само сакам да кажам една законска одредба, а тоа е членот 43, ставот 3, каде што пишува во вториот дел дека во случај кога се распишуваат избори, односно референдум, податоците се доставуваат наредниот ден од денот на распишување на избори, односно референдум, на магнетен медиум и задолжително го содржат единствениот матичен број на граѓаните. Значи, ние од МВР наредниот ден од распишувањето на избори ќе добиеме избирачки список. Јас само сега сама за себе, во цел на мојата навистина желба, искреност и честност. Дали во ова што учествував во овие три месеци кои што макотрпно сите работевме во оваа сала, дали нема нешто да нема да може да се инкорпорира ништо освен починатите лица што ќе бидат избришени од ова наша работа која што навистина има вака еден дебел програм што ние сме го изработиле чесно и додатен дел од теренската проверка дека тие нема да бидат дел од избирачкиот